Порени во инцидентите што се случија по пладнето во Леринско, откако локалното население се обидело да спречи вежба на грчката армија, јавува МИА. Откако пред десетина дена грчката армија по барање на локалното население го напушти времениот камп во близина на селото Забрдени, грчки воени сили повторно пристигнаа во регионот, а овој пат придружувани со силни полициски сили и механизирани возила на армијата. Откако локалното население се обидело да ги попречи вежбовните активности во близина на селото, интервенирале специјални сили на грчката полиција. Македонците од Леринско пред десетина дена со локалните лидери се договорија војската да не ги уништува нивите со своите активности, да не користи оклопни возила и да не врши гаѓања со боева муниција во близина на населените места. За активностите на грчката војска и полицијата не биле информирани ниту локалните пратеници, кои во минатата недела во грчкиот парламент побарале војската да не го вознемирува локалното население во овој крај. Владата на Република Македонија изразува сериозна загриженост за случувањата во Леринско. Во северниот дел на Грција, кога грчката полиција интервенираше на мирниот протест на македонците, при што имало полесно повредени и преведени граѓани. Како што веќе објавивме, еден македонец беше полесно повреден, а четворица се притворени во инцидентите што се случија вчера попладне во Леринско, откако локалното население се обидело да спречи вежба на грчката армија. За развојот на настаните во Леринско, Марија Котовска. Токму така. Еве како изгледа демократијата на Европска Грција во 21. век. Еден македонец полесно повреден, а четворица притворени во вчерашните инциденти во Леринско, кои се случија откако локалното население се обидело да спречи вежба на грчката армија. Имено пред десетина дена грчката армија на барање на локалното население го напушти војниот камп во близина на селото Забрдени. Тогаш населението се договори со војската да престанат со активностите што им ги уништуваа нивите и да престанат да гаѓаат со боева муниција во близина на населени места. Вчера, без никаква најава, грчките власти испратија нов контингент војници, кои засилени со специјални полициски сили и со оклопни возила повторно влегоа во селото. При обидот на локалното население да ги спречи војниците кои со оклопните возила им ги уништувале нивите, настанала турканица во која едно лице е полесно повредено, а четворица се приведени. Против приведените ќе биде поднесена и пријава за напад на службено лице, а според грчките закони тие може да се соочат и со казна затвор од неколку години. Владата на Република Македонија како првична реакција изрази сериозна загриженост во врска со инцидентите, за кои денеска владата најави дека ќе бидат информирани и во Брисел. Во меѓувреме Светскиот македонски конгрес преку соопштение до медиумите од владата во Атина бара итно и безусловно повлекување на грчките полициски и воени сили од македонските села Забрдени, Овчарани, Росен, Баница и Гурничево, Леринско и ослободување на сите приведени демонстранти против грчките воени вежби. Според Светскиот македонски конгрес, воените вежби на Атина во Леринско представуваа демонстрација на сила на Атина за притисок врз македонците во егејскиот дел на Македонија и непријателски акт спрема Република Македонија како вовед во регионална дестабилизација. Грчката воена вежба провокативно именувана Македонија е една и Грчка на самата граница со Република Македонија, наместо во длабочина на собствената територија, представува грубо кршење на стандардите на КЕПС и на копенханските критериуми и представува непријателски акт на земја членка на Европската Унија и на НАТО против суверена држава во асоциација со Европската Унија и во партнерство за мир со НАТО, спротивно на добрососедските односи, поради што Светскиот македонски конгрес бара остар демарш на македонската влада до владата во Атина, Европската Унија и НАТО, се истакнува во сообщението од СМК. За сега толку, студио. Да.